Без конкретен договор заврши средбата на лидерите на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, СДСМ Бранко Црвенковски, ДУИ Али Ахмети и на Нова демократија Имер Селмани, кој учествуваа на лидерската средба кај председател на државата Ѓорги Иванов. Опозицијските лидери Црвенковски Селмани обвинија дека владачките партии не се заинтересирани за договор, дека немало дебата, додека пак лидерите на владачките партии Груевски и Ахмети вела дека опозицијата нема намера да излезе на избори и поради нив немало конструктивна средба. Председател на државата Ѓорги Иванов, кој беше домаќин на средбата, рече дека ова е негова четврт обид да ги нормализира односите меѓу политичките партии, но, за жал, според Иванов, некои од партиите не може да излезат од теснопартиските интереси. За жал, се потврди дека во моментов не сите политички лидери во земјава имаат исто разбирање за државните интереси и приоритети. Покрај напорите за компромис, некои од учесниците не успеа да излезат од теснопартиските агенди и дневнополитички проекции. Она од што сум особено разочаран е фактот што клучното барање, поради кое не се постигна согласност, навлегува во ингеренциите на судската власт. За жал, имам горко чувство дека се доведуваат во прашање интересите на граѓаните за брз економски и демократски развој на Македонија. Тие што го прават тоа, имат одговорност пред своите избирачи, пред целата македонска јавност, но и пред историјата. Премиерот Никола Груевски изјави дека ВМРО-ДПМНЕ ќе оди на избори без опозицијата и дека од страна на власта биде направени максимални напори и биде прифатени барања за кои имало сериозни аргументи против. Денеска тие дојдоа со намера очигледно и очигледно таа намера беше и преходно, како што јас и во моите изјави преходно кажував, да не се дојде до договор и да нема предвремени избори. Од наша гледна точка, можам да кажам дека ние направивме максимум. Совеста ни е чиста. Совеста ни е чиста затоа што вложивме колку што можеше да вложиме. Прифативме дури и нерационални барања, дури и нелогични барања, на крај не доведува до ситуација да размислуваме, нели не размислуваме, но побара да размислуваме, да прифаќаме работи кои што се и нелогински и нелогични и незаконски. Незаконски во смисла да ние се мешаме во работата на судството, да им вршиме притисок и така натаму. Тоа е веќе границата позади која не можеме да одиме. Па макар СДСМ и Бранко Црвенковски одели или не одели на избори. Никој не може да поставува незаконски барања и нелогични барања за да излезе на избори. Кредибилитетот го даваат граѓаните на тие што ќе излезат на избори и ќе побараат нивната доработка. Ние ќе излеземе на избори и ќе побараме нивната доработка. Според лидерот на СДСМ Бранко Црвенковски, намера на власт е да оди на избори без опозицијата. Груевски беше дојден да ја растури средбата уште пред да почне. Дури и да се доведе под прашање она што од минатата средба го констатиравме како некаков напредок, бидејќи се беше деловирано и доведено под прашање. Ако е тоа одлуката на владајачките партии, тоа е и нивна одговорност. Ние остануваме подготвени за разговори во наредниот период, меѓутоа ако има иницијатива од страна на власт. Нашата одлука останува бойкот на собранието и бойкот на изборите ако не се исполнат предусловите тоа да бидат фер и демократски избори. На Македонија и треба помош од страна на меѓународно посредништво, истакна Имер Селмани. Првиот човек на ДУИ, Али Ахмети, упати апел до опозицијските партии дека може да се вратат, но без услови. Најавувам дека уште утре ќе погнесеме до Уставниот суд представка за уставноста на изборниот закон по однос на изборните единици и дефинитивно можам од вечерва да кажам дека на Македонија и треба меѓународно посредување, поготово од страна на Соединетите држави од Европската унија. Джифа Чершјот, чекам да бојн ме интересат. Ние се обидовме и направивме се за да се и опозиција вклучи во процесите кои што ни предстојат. Се обидовме и презедовме све опозицијата да стане дел од изнаоѓање на решение за проблемите кои предстојат пред нас. Меѓутоа, за жал, до тоа не дојдовме, затоа што барањата на опозицијата се до таа мерка нелогични што и не може да се прифатат. Денешната лидерска средба, што ја иницира председателот Ѓорги Иванов, беше продолжение на предходната што почна во неделата вечерта, а заврши во понеделникот рано утрото, со, како што оцени учесниците, одреден напредок во врска со отворените прашања.